Почитувани, Унијата на млади сили на ВМРО ДПМНЕ по повод денот на пролетта организира велосипедска парада низ нашиот град. Како активен политички подмладок на ВМРО ДПМНЕ, би сакале да покренеме иницијатива за здрава младина, младина посветена на спортот, слободниот дух и грижа за животната средина. Велосипедската парада «Ајде на велосипед» ќе се одржи в недела на 23 март со почеток во 11 часот и 30 минути. Тренувањето ќе биде пред Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМНЕ. «Ајде на велосипед» има за цел да ги поттикне сите млади на физичка активност, дружење и забава. Ги покануваме сите млади од нашиот град да ни се придружат во оваа активност. Понесете со вас искрена насмевка, спортски дух и позитивна енергија, затоа што светот останува на нас младите. Ви благодарам.